Почитувани сограѓани, почитувани пријатели, почитувани присутни, дами и господа. Денес имаме една пријатна можност официјално во употреба да го пуштиме малиот градски плоштад, пред кој сите вие се наоѓате, на просторот кој до неодамна претставуваше еден неуреден, запоставен дел од градот и кој го нарушуваше урбаниот лик на централното градско подрачје. Иако проектот за уредување на местото на кое некогаш се наоѓаше старата библиотека и не беше дел од програмата која јас и ВМРО-ДПМНЕ им ја понудивме на граѓаните на Охрид на последните локални избори, во локалната самоуправа решивме естетски, урбанистички и архитектонски да го ставиме овој простор во функција. Ова е само дел од сите оние други инфраструктурни проекти и зафати кои ги реализиравме изминатите неколку месеци, но и најава за она што допрва следува, за сите капитални проекти кои се планираат за реализација во Охрид во текот на оваа година. Сега овој дел од градот претставува еден дефиниран простор, уреден и хортикултурно оплеменет, место за одмор, за релаксација, за рекреација, но пред се место во централното градско подрачје кое плени како естетски дефинирана целина. Во реализација на малиот градски плоштад, покрај стручните служби на општина Охрид, учествуваа и општинските јавни претпријатија, Нискоградба, Градски гробишта, Проаква, Билјанин извори и Комуналец, на кои ја користам оваа прилика да им честитам за одлично завршената работа. Малиот градски плоштад опфаќа простор од 403 метри квадратни, партерно уреден со висококвалитетни мермерни и гранитни плочи, поставени се клупи за одмор, современо хортикултурно е осмислен, инсталирано е подно осветлување и канделабри, а ѕидините се осветлени со илуминати кои го надополнуваат пријатниот амбиент во вечерните часови. Изграден е во рекордно краток период. Почетните активности беа на крај од месец ноември 2013 година, со што се докажа оперативната способност на општинските јавни претпријатија, но и менаџерските способности и на општинските служби вклучени во реализација на проектот и на директорите на општинските јавни претпријатија кои што беа ангажирани во реализација на овој проект. Малиот градски плоштад, покрај неговата основна намена, замислен е како простор кој во текот на целата година, а посебно во летниот период, треба да претставува и една отворена сцена на која ќе се организираат културни настани и други содржини од забавен и од едукативен карактер. Охриѓани и сите гости, посетителите и туристите на градот, од денес имаат на располагање уште еден атрактивен простор и уште една препознатливост на градот Охрид. Но ниту јас како градоначалник на Охрид, ниту локалната самоуправа нема да застанеме тука. Напротив, оваа година општината влегува во една градежна експанзија и отпочнување на неколку капитални проекти кои ќе го препородат и градот и општината. Поддршката која секојдневно ја добиваме од граѓаните се нашиот мотив и инспирација да работиме посветено, упорно и отчетно, за да ја стабилизираме состојбата која ја затекнавме во општината, да обезбедиме развој на Охрид, подигнување на економските перформанси на општината и, што е најважно, да создадеме услови за зголемување на вработувањето и подобрување на квалитетот на живот и животниот стандард на нашите граѓани. Тоа е нашата цел, која само со вложување на максимални капацитети на секој од нас поединечно ќе успееме да ја реализираме. Се надевам дека ќе имате уште многу средби на кои заедно ќе прославуваме за успешно завршени проекти во Охрид. Ви благодарам за вашето присуство и ви посакувам многу успех во годината која што ни претстои. Благодарам. Благодарам.